чуваме совестите. Како што најавија, така и историја. Вработените во јавното предпријатие Стипион ја интензивира акцијата за поставување блокатори на непрописно паркираните возила. Изминативе два дена поставиле 25 блокатори, велат од Стипион. Акцијата има ефекти покрај тоа што и порано дневно поставувале во просек од 7 до 10 блокатори на погрешно паркирани возила. За само два дена, општината инкасирала около 17.000 денари. Блокаторите ги испразнија улиците од непрописно паркирани возила. Стипион за два дена постави 25 блокатори на погрешно паркирани возила. Реакција има, но не во очекуваниот обем, велат одговорните за акцијата и не така популярната мерка блокирање на тркалата на возилата за погрешно паркирање. Имаме реакција од граѓаните, меѓутоа јас очекував многу повеќе реакција од граѓаните, меѓутоа веројатно тие се свесни дека направиле прекршок и затоа нема толку многу реакција од ова. Колку блокатори се поставени на во понеделникот и во вторникот се поставени негде околу 25 блокатори, што сметам дека и не е многу голема бројка во однос на тоа што го имаме како редовна работа за поставување на блокатори. Колку да речам предходно пред да започне акцијата дневно може да се постават на половина, 7 до 10, Да, најмногу што имавме до 10 блокатори во исклучителни ситуации, обично 7 до 10 блокатори во изминативе два дена, 25 блокатори, значи по 12-13 просек во денот. Што велат граѓаните за акцијата на јавното предпријатие и полицијата? Паркира секој како што мисли, како што знае. Значи, не спрема прописите, блокаторите се кеца на десетка. Мислам дека не треба да тама да се дојде, дека требало би луѓето да ја согледат ситуацијата, да не дозволат до препреки на колите, па посебни трошкови и така. По моје мислам дека секој треба да знае дека смее да се паркира, дека не смее да се паркира и на тај начин би се одбегнале непријатни работи. Значи малку повеќе да проработи свеста? Да, свеста повеќе. Инаку имам лично поодамна исто тоа имам стено на мој грб, што се вели во една сосема ситуација. Ефект од акцијата има, велат од јавното предпријатие Стипион. Иако и порано пред да се стартува со акцијата, дневно во просек на 7 до 10 непрописно паркирани возила се поставуваа блокатори. Ова не е мерка која треба да го наполни буџетот, вели директорот на Стипион. Зоните на крстосниците се исчисти, нема возила паркирано таму. Се надевам дека граѓаните ова ќе го сватат како акција, не да направиме прилив на средства на јавното предпријатие, него да се стави некој ред во сообраќајот во Граштик. Стипион ги намали приходите по основ на наплата за паркинг. Тоа се должи на намалување на цената на билетите. Отстранувањето на блокаторите чини 700 денари. Следниот ден услугата за деблокирање на тркалата чини двојно повеќе. Друго е прашањето за казните кои ги пишува полицијата за непрописно паркирање, а кои се движат од 45 до 250 евра. Општината инкасира пари, но исто така од неа и бараат пари. Штипското здружение на телесни инвалиди мобилност бараат општината да субвенционира целосно или делумно сметките за вода и на нивните членови. Велат на овој начин ќе престане неправдата што била нанесена на нивните членови кога општината реши да субвенционира дел од сметките за вода на членовите на здружението на слепи лица. По Сдруженијето на слепи лица сега и Сдруженијето на телесни инвалиди бара нивните членови целосно или делумно да бидат ослободени од плаќање на доместок за потрошена вода. Од Сдруженијето велат дека доколку надлежните донесат позитивна одлука, ќе престане неправдата што била нанесена на нивните членови, кога општината реши да субвенционира дел од сметките за вода на членовите на Сдруженијето на слепи лица. А оне во што го додат сега, не знам тоа како да го кажам, лико што имат приходи, лико што имат и седмо се донесу сума седе, приходи и на тие го се одлога. По 50 денара, 500 денара. Мислам, нека абсурд.
Со ова барање на Сдруженијето би требало да бидат опфатени околу 550 лица со телесен инвалидитет, кои се групирани во 7 групи, и тоа лица со детска церебрална парализа, ампутација, дистрофија, мултиплекс склероза и други коскини и мускулни заболувања. Најзагрожена категорија, може да кажем да признаеме дека се телесни инвалиди, дали во Шепдаре, секаде во цела република. Затоа што овие категории на луѓе немат вопше приходи немат. Прво, тие живеат само од туга нега или мобилност, а мобилност тоа што го дава државата им плаќа по 7 000 денара. Барањето е доставено до Советот на Општина Штип, каде што комисиите треба да го разгледуваат. Над 300 возачи во Штип досега се стекнале со сертификати за автотакси возачи. За вршење на превоз на патници, такси превозниците мораат да имаат вакви сертификати за кои предходно минуваат низ обука и полагаат испит пред комисија. Над 350 возачи во Штип досега се стекнале со сертификати за автотакси возачи, информираат од Општината. Од пред 2 години, од кога стапија на сила измените од Законот за превоз на патници, овој сертификат е задолжителен за да се врши превоз на патници во автотакси сообраќајот. Кандидатите полагаат писмено. Прашањата се однесуваат на познавање од сообраќајот, улици во градот и Законот за безбедност во сообраќајот и превоз на патници. До сега има издадено 374 вакви сертификати за такси возач. Кога еднаш го положите испитот, испитот ви важе, без разлика во која автотакси компанија сте возач, сте вработени, и самиот испит се состои од полагање на писмен дел, односно 40 прашања, тест со 40 прашања. Од областта превоз во патниот сообраќај, познавање на улиците во градот Штип, најкратки релации по завозење, потоа казнени одредби од Законот за безбедност, за безбедност во сообраќајот и превоз во патниот сообраќај. Од Сдруженијето на таксисти велат дека сертификатите влијаеле на подобрување на квалитетот на услуги во превозот на патници. Подсетуваат дека се уште има слободни лиценци до подполнување на бројот одреден од Општината. До сега успеавме во овие 2 месеца да дојдеме до цирка 200 возила кои аплицираат за добивање на лиценца, на извод од лиценца, и да искористам прилика на сите заинтересирани поединци, физички лица и правни лица, дека остануваат уште околу 50 слободни места за добивање на лиценца за вршење на автотакси превоз. Значи, така не е со правилникот за работа, нели, ограничено до 250 возила. Обнова на возниот парк за сега е приоритет на такси компаниите во Штип, кои може да се избројат на прсти, а за такси превозниците се укина врската за познавање на англиски јазик, за кој до сега курсевите беа бесплатни. За обука и полагање на испитот за добивање на сертификати, кандидатите плаќаат нешто повеќе од 50 евра. Според информациите од Сдруженијето на таксисти во Штип, во автотакси превоз се вклучени околу 300 возила, од кои има и такви без потребните сертификати и без лиценци. Клиничката болница и Штипскиот затвор заедно со Центарот за развој на Источно-Планскиот регион ќе бараат европски пари за инфраструктурни проекти. Клиничката болница за реконструкција на инфективното одделение и Штипскиот затвор исто така за реконструкција, односно енергетски ефикасен објект. Центарот за развој на Источно-Планскиот регион на вториот повик од програмата за меѓугранична соработка ќе бара европски пари за 2 инфраструктурни проекти за регионални институции. Раководителот Драгица Здравева вели дека ќе работат со клиничката болница Штип, која обслужува потенцијални 200.000 пациенти. Проектот предвидува реконструкција на инфективното одделение. Ние веќе контактиравме со директорот на затворот за каков проект се работи, што може да се изработи на тој дел. Еве, прва работна средства во петок директорот заедно со представникот општината ќе имат во Бугарија. Ние повторно стоиме и ги линкуваме, и ги поврзуваме, и помагаме во изработката на таа апликација. Инфраструктурен проект. Еден дел од тој дел ќе се работи, значи инфраструктурен поврзан со енергетска ефикасност. Здравела забележува дека на барање на партнерите од Бугарија разработуваат уште 2 проекти.
Инаку традиционално нивен партнер е Бугарската општина Гоце Делчев. Центарот во изминатите две години работеше на апликации, но и на поврзување на институциите и општините со партнери од соседна Бугарија. Навистина голема обврска и голем терет за центарот. Верувајте дека наидувам на реакции, пошто ние сме, имаме тројца координатори, еве сега уште еден од делот на екотуризмот, меѓутоа сепак се тие почетници не можат да работат како тројцата координатори, да имаш едно 8-9 проекти кои што треба да ги канализираш, да ги линкуваш, да ги насочиш, е доста тешка работа. Советот на градоначалници на Источниот регион во текот на наредниот период ќе чекат и одговор од Бирото за рамномерен регионален развој за четирите проекти со кои аплицира: изградба на детска градинка во Штип, пешачки мост во Делчево, техничка документација за градинки или училишта, за енергетска ефикасност за 11 општини и изградба на пат до индустријската зона во Пехчево. Поради најавите за нови врнежи од дошт и топењето на снегот, од браната Калиманци превентивно се испуштаат по околу 12 милиони метри кубни, а се расчистуваат и речните корита и каналската мрежа. Стабилна е состојбата со акумулациите од хидросистемот Брегалница. Во моментот во браната Калиманци се акумулирани 98 милиони метри кубни вода, а просечниот доток од реката Брегалница е 28 метри кубни во секунда. Поради најавите за нови врнежи од дошт и топењето на снегот, превентивно се испуштаат по околу 12 милиони метри кубни, за да може да се амортизира зголемениот доток. Акумулацијата градче е полна и се прелеваат по околу 2 метри кубни вода во секунда. Се расчистуваат и речните корите и каналската мрежа од страна на екипи на водостопанската подружница Брегалница од Кочани. Ангажирани се три машини за ископ на каналите за наводнување и одводнување и досека работата е завршена со околу 50% од планираното. Истовремено, работиме на зајакнување на речните брегови, особено на реката Масленица, каде дојде до попуштање и излевање на водата, но за среќа, поплавени се мали земјоделски површини. Истакна директорот на водостопанската подружница Дени Митров. Целосно е санирана состојбата со Зрновска река, која на почетокот на февруари се излеа и поплави овоштарници и ниви, а се работи на чистењето на коритата на Градечка река. Пред некое време информиравме, а сега ве подсетуваме дека Министерството за економија ќе го субвенционира подобрувањето на енергетската ефикасност на домовите и во текот на месецов ќе ги објави огласите за надоместок на дел од средствата закупени и вградени сончеви термални колекторски системи и за надоместок на дел од средствата закупени и вградени ПВЦ или алуминиумски прозорци. За трите мерки од програмата вкупно се предведени 50 милиони денари, што ќе се доделуваат преку Министерството за економија, од кои 14 милиони се веќе искористени за субвенционирање на печки за пелети, додека за мерката за сончеви колектори се предведени 6 милиони денари, а за мерката за енергетски ефикасни прозорци 30 милиони денари. Сите мерки се доделуваат по принципот прв дојден, прв услужен. Огласите ќе бидат отворени до 31 август. И повторно препокување, обвинувања на релација опозиција-позиција. Да го проследиме извештајот од денешниот прес на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Денес од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ пред медиумите со обвинување. Високи суми предвидени за пијалоци во Обштина Штипа, јавното предпријатие ИСАР троши дури и за набавка на сладолети. Минатата недела бевме сведоци на скандалозната одлука за високата сума на пари предвидени за пијалоци во Обштина Штип во висина од 600.000 денари. Оваа недела пак директорот на јавното предпријатие ИСАР троши нови 25.000 евра за набавка на пијалоци и сладолети за потребите на најголемото јавно предпријатие во Штип. Па така, ЈПИСР и Обштина Штип заедно ќе потрошат околу 35.000 евра народни пари за засладување и освежување во двете институции. Или онолку пари колку што се потребни за асфалтирање на една поголема или неколку помали улици во градот. И додека граѓаните се прашуваат кога Социјалдемократскиот сојуз ќе почне, ако воопшто почне со реализација на капитални проекти во Штип, директорот и градоначалникот парите ги расфрлаат за луксус.
И не може да биде спорно, ако за таа намена се потрошише некоја пристојна сума на пари, но тие парите од улиците, водоводи и канализации ги пренаменија за пиење и забави со нивните најблиски партиски соработници. Веројатно по примерот на Радмила Шекеринска, која набавува бадеми, лешници и морски плодови, и директорот и градоначалникот набавуваат пијалоци и сладолед. И додека на поводок нема ниту еден капитален проект, избраните од народот со наши пари се воштеваат. А еве и писмената реакција на пресконференцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Штип од Обштинската организација на СДСМ Штип. ВМРО ДПМН, партијата која што преку криминално и расипничко владење стана најбогата партија во Европа, додека мнозинството граѓани тонеа во долгови и сиромаштија, нема кредибилитет да зборува за процеси на јавни набавки. Нивните обвинувања се неосновани затоа што јавната набавка за сладоледите и пијалоците се прави заради барање и за потребите на граѓаните кои што ги посетуваат бањата Кежовица и Зоолошката градина. Од оваа јавна набавка бенефитки имаат само граѓаните. Манипулациите и лажните вести кои што ги шири Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН има да го сокријат фактот дека токму од оваа партија потекнуваат претходните раководни структури на јавното предпријатие ИСАР заради чие што неосновано и неодговорно работење оваа јавно предпријатие тонеше во долгови. Партијата, чие што раководствени структури ја злоупотребуваа службената должност и прекумерно ги трошеле парите на граѓаните, нема никаков кредибилитет да се расфала со неосновани и лажни обвиненија. За подсетување, токму луѓето од врвот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Штип наводно набавиле 7000 метли во вредност од 350.000 денари за период од само 9 месеци, а трошеа несразмерно многу за гориво, авто делови и бруто плата во јавното предпријатие ИСАР. Но играта на криминалост, самоволието, неодговорността и незаконското владење на ВМРО ДПМН завршија. Со новото раководство, јавните предпријатија, тековните трошоци на јавното предпријатие ИСАР значително се намалени во споредба со периодот на раководењето од предходната власт. Имено, во периодот ноември 2017 година и јануари 2018 година, трошоците за потрошено гориво се намалени во просек од 1.400.000 денари месечно на само 700.000 денари месечно. Трошоците за потрошени автоделови и трошоците за одржување се намалени за околу 100.000 денари месечно. Трошоците за брутоплата месечно се намалени за околу 700.000 денари. Подмирени се голем број од долговите, наследени од претходната власт, а платите за вработените редовно и навремено се исплаќаат. Новата локална власт во Општина Штип работи одговорно и презема крупни чекори за подобрување и издигнување на квалитетот на живот на штипјани. Со следниот материјал одиме во Рударска Македонска Каменица, каде денес во посета беше заменик министерот за локална самоуправа. На средбата со градоначалничката на Македонска Каменица Сонја Стаменкова е разговарано за идната соработка и подршка на проектите кои треба да се реализираат во Македонска Каменица со пари од централната власт. Една рутинска редовна средба со градоначалникот, односно градоначалничката на Општина Македонска Каменица. Дискутиравме за актуелните состојби, одредени проблеми со кои што се соочува Општината и на некој начин си ветивме еден на друг дека ќе помагаме во иднина се со цел да се обезбедува соодветни услови за граѓаните и квалитетен живот, што е едно од ветувањата и на централната и на локалната власт. Голема благодарност на заменик министерот за локална самоуправа. Како што спомна, си ветивме взаемна соработка и верувам дека во таа соработка многу ќе ни бидат олесните чекорите за да дојдеме до реализирање на нашите зацртани проекти. Во организација на Музејот Теракота Виница е отворена изложбата насловена «Ченто биографија низ фотографија» за првиот претседател на Президиумот на АСНО Методија Андонов Ченто. Автор на изложбата е Рубин Белчески.
Биографија низ фотографија е насловена изложбата која е отворена во фојето на Домот на културата Тоша Арсов во организација на Музеот Теракота Виница. Авторот на изложбата, историчарот Кустос Рубин Белчески, неколку години го истражувал животот и делото на првиот председател на Президиумот на АСНУМ Методи Андонов Ченто. Проектот го реализирав истражувајќи низ прилепи пошироко низ Република Македонија и притоа во голема мера ми помогна семејството на Ченто, особено синот Илија Андонов Ченто и керката Марија Јакиновска. Желба ми беше и јас да дадам свој придонес во расветлувањето, а пред се во презентирањето на ликот и делото на Ченто, создавајќи едно дело, но со поинаква форма и содржина од досегашните напишани дела за него, истакна авторот Белчески. Инаку 10 пати е, или затворен, или интерниран, или во логор, во трудов логор во Унгарија, значи 10 пати е затворен. И сега, со самиот период на осамостојување на Република Македонија, почна повеќе да се зборува за неговото лик и дело, и почна да се пишува публикации. До овој момент се напишани две публикации од неговиот син Илија Андонов Ченто, кој што всушност представува и автобиографско дело, бидејќи во 55-та година кога Ченто е пуштен од затвор. Изложбата, која е представена на 20 големи панела, содржи на 257 елементи, од кои 224 фотографии, 15 документи, 15 различни делови од говори на Ченто, мисли, 4 текстови, 30 фотографии, споменици, споменбисти, монети, уметнички дела, поштенски марки и восочната фигура со ликот на Методи Андонов Ченто. Целта на авторот е да му возможи на гледачот да го следи животот на Ченто, исполнет со голем број активни, но и фотографии кои зборуваат за животот на Ченто и после смртта. Како што најави Белчески, со поддршка на Министерството за култура, наскоро од печат ќе излезе и публикација за Ченто. Првиот човек на општина Штип, прв ќе им го честита празникот на сите дами. Во име на општина Штип и во мое лично име, се вели во честитката од градоначалникот на Штип Благој Бочварски, ве го честитам 8 март, меѓународниот ден на жената, на сите вас. 8 март е меѓународен ден на храбрите и одлучните жени кои ја започнале битката за правда. Таа битка продолжувате да ја водите вие, храбрите и одлучните жени, и денес во нашата земја. Денес вие со одлучност, храброст, посветеност и мудрост чекорите кон подобро и еднакво општество за сите. Тоа е наша заедничка битка за правда, што не води кон промените што ги започнавме. Во моје и во име на Општина Штип сакам да ви се заблагодарам што се борите за сите нас, за едно подобро и попросперитетно општество за сите. Се вели во честитката од Штипскиот градоначалник Благој Бачварски. И на крајот на овој дневник за активностите на Штипските сини. Екипата на Бригалница ги освои првите пролетни бодови откако го победи тимот на Тиквеш. Сега следуваат нови два тешки надпревари со Плачковица во Радовеш и со Беласица на градски во Штип. Минимално, но сосема заслужено. Младите играчи на Бригалница, предводени од капитенот Тристан Новов, ја победија барберата и солидна екипа на Тиквеш од Кавадарци. Силниот ветер и лошиот терен не дозволија кој знае каква игра, но очигледна беше упорноста на Штипските плави да ги освоат првите три пролетни бодови. Впрочем и шефот на стручен штаб Емил Гърне пред почетокот на средбата изјави дека 8 победа друг резултат не доаѓа во предвид. Единствениот гол на оваа средба беше постигнат во 33-та минута. По одиција центаршот на Михаил Маневски, највисок во скокот со глава беше Лазар Илиев, ја префали топката кон Иван Митров, кој пак не пречира ја смести во голот на немотниот Ангелков. Тиквеш можеше да го изравни резултатот на 1:1 во 80-та минута, откако одлучиот судија Јосип Бартон оправдано поради прекршок досади пенал за гостите. Но искуствен Георги Мојсов во сета своја намера да постигне гол ја погоди само стативата. Бригалница во сабота 10 март ја очекува гостување на тимот на Плачковица во Радовиш, а следната недела на 18 март во Штип ќе се одигри големото дерби Бригалница-Беласица, а за прв пат прештипјани во дресот на Беласица ќе се појави порнешниот играч и капитан на Бригалница Горан Здравков. Еве ги комплетните резултати од ово 15-то коло. Победа во Ландово Беласица 1:8.
Кожув Каменица Саса 1:1, Борец Плачковица 4:1 и Брегалница Тиквеш 1:0. Табела: Беласица е прва со 33 бодови, втора Борец со 29, трето место Брегалница 28, на четврто Кожув има 26, пето место Плачковица 21, шесто место Тиквеш 20, седмо место Каменица Саса со 15, осмо место Победа Валандово 10 и на деветото последно место Осогово со 8 освоени бодови. Ги изследвахте вестите, останете в приложение со Ирис Телевизия и имайте приятна вечер.